На 25 јануари прва ќе работи Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, која меѓу четирите точки на дневен ред ќе расправи за давање согласност на одлуката на Управниот одбор на комуналното јавно претпријатие Водовод за намалување на цената на метар кубен геотермална вода. Другите три точки се однесуваат на предлог одлуки за донесување урбанистичко-планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти. Комисијата за земјоделие ќе ја разгледа информацијата за чистење на одводните канали и речните корита во 2016 година, предлог планот за чистење на истите во 2017 и информацијата за пошумување и заштита на ерозија во рамките на општината. Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата ќе има една точка на дневен ред. Предлог плановите за запишување на ученици во прва година во двете средни училишта Љупчо Сантов и Гошо Викентиев во учебната 2017-2018 година. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој ќе расправа по документите за пописот на општина Кочани за 2016 година. Предлог одлуките за траен отпис и расходување на основните средства и ситен инвентар и давање согласност на комуналното јавно претпријатие Водовод за намалување на цената на геотермалната вода. Комисијата за здравство и социјална заштита ќе го разгледа извештајот за извршени активности за заштита на населението од заразни болести и информацијата за активностите на организациите на лица со хендикеп за 2016 година и со програма за работа во 2017 година. Првата седница на Советот на општина Кочани за 2017 година ќе се одржи на 27 јануари.